Звонењето на камбаните ги повика жителите да се соберат во црковниот двор во Сарачино. Пеењето на свештениците го објави чинот на осветувањето. Осветените камења и вода поставени во темелите ја најавија изградбата на новата крстилница. Објектот се гради во кругот на Централната селска црква Успение на Пресвета Богородица. Крстилницата ќе биде готова за следниот Петров ден. На селово беше потребен овој. Еве дојде време и него да му ставаме камен темелник. Денеска го ставаме камен темелников. Најголема иницијатива е самиот црковен одбор. Значи, со оглед на потребите на селото, значи имаме поддршка од целото село. Со тоа што работиме, имаме помош, физичка помош, доаѓаат, ни помагаат. Имаме поддршка многу голема. Во Сарачино секоја година има по 15-тина првачиња, или толку се раѓаат годишно. Токму заради тоа и велат, крстилницата е добре дојдена. Крштенањето до сега беше во самата црква. Немаме одвод, немаше довод. Значи од дома требаше се донесе вода. И дека имаме потреба, имаме. Со Господ здравје, наталитет имаме на селово, на заведно ниво. Сарачино е на само 7 километри од Тетово. Селото е со над 1000 жители, со мешан национален состав. Доминираат православните христијани.